Здраво дечки, дојдовте во уште едно мое ново видео дома заради тоа што ме мрзи да излезам надвор. Се шалам, прво да ставам на стори вчера и да ви објаснам што се деша со мене, уствари зашто периодот малку повеќе не се посветувам на креативниот дел на YouTube, па тоа е поради тоа што средувам многу големи работи кои што ќе се реализираат периодот што следува. Ви го најавам мојот нов серијал кој што ќе биде, се надевам, почеток на март готов, заради тоа што ќе изгледа телевизиски, како да сме во студио со неколку камери, со светла, со пичке материја, со све што е потребно за да биде како што треба. Се враќа Carpool Karaoke со нова кола, со нов дизајн, со све ново. Ама за тоа ќе почекате и ќе ви информирам во периодот што следува. Што правиме денеска? Постирав на мојот Instagram профил да правиме Q&A, ама денеска ќе правиме Q&A на малце подрски, поригорозни прашања, што знам, малце по-мушки. Знаете дека ја обожавам така малце поинтересно да биде и не сакам кога е смирено и досадно. Стартаме. Емилија Здравевска прашува: дали некогаш си размислувал да се преселиш во друга куќа, стан или стан со твојата девојка? Јас сум човек што е домаќин пред се и сака да живее со неговите дома и сонот од секогаш ми бил да живеам во една голема куќа, големо семејство, така да би одбрал ситуација Марта дечиња и мој. Ете така некако ми е во глава. Не би се делел доколку би имал можност. Може би куќа со базен, со таму. Идеме дале. 047 Лео, на колку години почна да дркаш? Почнав пријателу мој на, сеќавам на мој 11 години, тогаш го почувствував тоа волшебно чувство на тотална желба за повеќе. Тогаш ги спуштив моите панталончиња, го погледнав мојот другар, ќе го наречеме Лео, и го фатив вака. И почнав. И од тогаш па се до ден денеска, Лео, се држам со мојот Лео. Идеме дале. Анастасов Бојан долна црта, зошто имаш тетоважи? Искрено првично почнав заради тоа што ми се свиѓа сите што имаат тетоважи и сакав да имам и јас, а потоа некако продолжив да се тетовирам заради тоа што и ми значат, а искрено ми се допаѓаат како изгледаат на тело и дефинитивно ќе продолжам и повеќе да се тетовирам. Naum.t долна црта x09, дали ќе снимаш Carpool Karaoke со GP? Вито пред некој ден GP му постави исто прашање за мене и го одговори ова. Дали ќе има Carpool Karaoke со Стефан Лазаров? Ќе настане црна дупка, мислам, брат, тогаш и ќе експлодира све, брат, пошто некако и двајцата сме водители на Carpool Karaoke, брат, и се еден водител, друг водител, брат, и кога ќе се спои се, тоа експлозија ќе биде. Добро, фала ти. Мислам дека не знам кој кого ќе прашува, не знам како ќе иде тоа, али ако може некако да се усогласиме, брат, ќе има се, брат. Епа, пријател од GP, еве јавно до тебе те повикувам да се најдеме во таа црна дупка на двајца водители и ќе ти дадам еден предлог, едно кај тебе, едно кај мене. Не знам, дечки, ја мислам дека баш со GP можеме да ја започнеме новата револуција на македонскиот YouTube, барем јас така сметам, и дека дефинитивно на сцената е потребно нешто ново и верувам дека би било интересно кога би се споиле јас GP Ритко, па тука го ставам во секој случај Стефанатор, што било, јас би тргнал се на страна во секој случај во интерес на тоа да се појавуваат се повеќе млади јутубери и некако да им помогнеме на сите освен на Ставре и да можеме да се вратиме, односно јас да ја видам повторно сцената како што сум ја гледал кога биле нели Ајнштајн, Бамбо, ваму таму, кога беа сите заедно, кога беа како што треба. Така да, дали би снимал Carpool Karaoke со GP? Да, сега секогаш и во вечни векови. Амин. GP се слушам. Маестро долна црта Диме, дали се сложуваш со насловот на Стефанатор со драма до успех? Многу сте свесни што постигнав за 7 месеци и дека кога почнав со YouTube не почнав туку така. Да, можеби сакам драми и интересни ми се, ама дека сум успеал поради драми, не се согласувам. Петар Теовски, дали некогаш ти се скинал кондом уз однос? Поздрав од Рачево. Да, брато, ми се скина првиот пат кога имав односи и требаше да купувам мапчиња за бременост. Јебега, прв пат ми беше, не знаев како се прави тоа. Али не обожавам да практикувам кондоми, така да со Марта сме задоволни од кредитот и каматата. К долна црта Градовски, дали би влегол во соба кај што има педери или во соба со лесбијки? Извини ако е незгодно, јебига. Да, апсолутно би влегол во соба кај што има хомосексуалци или педери како сакате, или во соба со лесбијки, бога ми, со лесбијки уште повеќе. Се шегувам, немам никакви предрасуди за луѓето, јас ги делам на добри и лоши, се додека не ме вознемируваат за нешто кое што не сакам. Така да сум се дружил, ќе се дружам со такви луѓе и немам проблем да комуницирам или седам во иста соба. Да, со Даре Кита сме во иста соба, ја го. Со иста. Наум Ангелов 97, дали имаш праќа на нуц? Да. Ни долна црта Кола 1840, кога нова песна и колку години си? Најак си, фала ти, брату.
23 години имам, испремаме нова песна со Ритко, а за тоа ќе ви известиме за многу брзо. Стефановска 3, кога прв пат си се бакнал? Во четврто деление излевов се на девојче и отидовме на Лулашки и кажав дека ми е срам да ја бацам и дека сум гледал во филмови како се прави тоа, ама никогаш не сум го направил. И на нези беше срам, се договоривме на цело мало да кажуваме дека сме се бациле за да бидам мангуп. Дека четврто деление сум бацил, устари не сум бацил. Така да прв пат во шесто. Атанасов Здравко долна црта. Цел живот да ги гледаш мајката и татко ти како водат љубов или ќе се придружиш еднаш? Мајсторе, какви се овие перверзни бујни имагинација, пријателе? Ако ти си ги доживел, не е добро тоа. Какви работи ти текнуваат, пријателе? Има институции за какви работи ги фаќаш педалите и патиките плюс и јабана, брату, нема назад. Даутовска 20, најголемиот сон во прашање. Најголемиот сон ми беше да бидам фудбалер, кажав тоа. А сега најголемиот сон би бил да ги видам мајка ми и татко ми насмеани без грижи. Н.Н. Киранџиски со 2 долни црти. Да има шанса дали би се вратил во фудбалот? Не. Сакав, многу сакав, верувате повеќе од се, но во овој начин на живење и работење и се тоа што ми се случува и каква перспектива ми се прикажува во главава, не би се вратил. М. Бојаджиевски. Дали некогаш имаш пробано дрога? Да. Starboy Official 23. Што би бил кога не би бил јавна личност? Види, јавна личност во Македонија не знам колку постои. Да, може би ме знаат луѓето, ама јавна личност за мене... Јавна личност би требало да значи звезда. Јавна личност би требало да има малку повеќе бенефиции од другите поради успехот кој што го постигнува. Нели славата си носи и позитивни и негативни страни. Затоа сметам дека кај нас јавна личност може би нема. Никој не живее живот како јавна личност, затоа јас сум еден нормален дечко кој доаѓа од аеродром, но малце повеќе го знаат од другите и заради тоа што се прикажува јавно. Така да, што би било ако не би бил ова, појма не. Ислам Хасан, кога прв пат ти го видоа, каква беше реакцијата? Не знам, би се каква им била реакцијата, не ми текнува. И последно прашање, дечки, Love and Positive 23. Најкраток секс, ама биди реален. 15 секунди. Ставете лайк и subscribe, се гледаме во ново видео. Чао! All I wanna do is just flex. Big body thing, have sex. No phone calls, just text.